Извини, чупче, само опрашам јас. Ја пишав те та рецептата за жената ми. А не знам, ќе проверам. Е, пишете ја побрзо, нека глута, пој нека глута. Значи, кои хипокондрици сме направени како нација, тоа е чудо неко. Абе, кој стигна лекар се направо? Сите фамилии има минимум по ен лекар. Кој стигна апој фрлавус? Станва са вајле? С витамин, Б витамин, Д витамин, магнезиум, омега 3, омега 615, калцију, литију, алуминиум, бакар, а не устварите од друго веќе. Трво нешто и заболи аналгин одма, ба, заболи нешто поке, одма појако мало. Оседат малце грлонос нешто парацетамол одма. Кој парацетамол бе антибиотици одма, директ на антибиотици одат. Уште појако не одат да опрашат доктора дали треба. Одат и тие му кажат. Доктор, пише еден антибиотик, нешто не сумаре. Мислиш на матиче, но и на самопослуга. Да е кабил сам ќе ој ке си ги земи. А поите да летат ко бомбончин. Али видно тие не се зависници. Убоја апој вештачки да клюкаш за се и се што можно на свето што постои. То не е дрога. Ич не е другато. Половина народа поите шо и пие конј може да заспи. То не е друга, то е легално. Значи тешко на матичните и на тие сестрите што работат там. Најслушен муавет на дневно ниво му е овој. Докторе, дај ве пиши од тие за болка што се силните тие поите. Мага си јам со кичма. Ама јас ти имам пишано едни овај месец што ги потроши. Абе многу ме боли бе доктор. Не знам што ќе правам, мака си имам многу, си имам. А најпоставувано прашање во здравството што некогаш ќе постои на Балканот воопшто? Е, алкохол смеам да пијам со вие? Не смееш брат. Значи лекарство. Значи ако дошол момент да ти забранат алкохол на недела две и ти то не можеш да го издржиш, значи веројатно имаш некој друг проблем ти бе друга. Ама ако му речиш вака на луѓето се лутат, а не е ништо за лутење. Мене пример ако ми речат благо да престанам да јадам, да е тогаш имам проблем. А кога тогаш еднаш во живот доѓе ми речат да престанам да јадам, ама доташ, уреди. Исто најслушен муавет кај матичните е рецептата. Рецептата пишавте ве? За рецептата су. Рецептите ги пишавте? Ви тегнува пола народ вака како носеше маски. Демек тоа ако диши загаден воздух да не плука битно по луѓе. И затоа ни продават пандеми. Оти цел народ изгоре напој да пи. Ајде јас разбирам да имаш мака, не можеш од кревет да станиш како било, ајде. За себе буквално за сево теко на дено апој се пие. Дома комодно мој таптека да отвори. Поре кој знаел порано апој. Ако имаш температура ги ти ја врзат глата со ракија, со бибер, со нешто и ти падни. Значи температура да ќе ти падни, не глата, глата не ти паѓа. Ако те боли грлото, истото на грлото. Толку е. Ако ти е затнат носо на паре, на нешто имаше начин. Не одма кшк во носо внатре. Јас за го прам така го ми се затни носо, колку пари ги треба на капки да потрошам? Да улавајте малце за тие лекарствата. Море дедо ми 100 години да чукнам во дрво, поздрав е од сите. Едни апој му има даено за притисок. Да, убо ме слушнавте сега после Свети Никола 100 години прај. Точно. 23-та е роден. Едни апој пие и нив не ги пие. Толку. Секој завајле на улица трча тука во 7 сато во 8. Сам тој мисли дека трча, оди ги влечка нозете, ама активен. Се дома сам си прави. Сад душа добро, заборава по некоја шпорина, вода, струја, ово. Ама не е битно, има 100 години, има едни апој што некојаш ги пие, некојаш не и функционира како што треба и од ништо не се жари. Бели сосеѓам како 20 години димам, само телово малце ме зафркава. Ама внатре тој е младич, цел живот бил, цел живот ќе биде. Тоа е ставо што треба го имате, не едно, две, а поите клюкни. Оке апој од нафта се трошат во државата. Зато пак ја речам тешко на матичните и на сестрите таму што работат. До шо се не се расправат секој ден. До душа за поедноставните работи народот не ни оди на доктор. Што кошо реков сите ние си имаме по некој доктор низ дома, одма ќе ти кажи шо апој да се напи. Арно, ама па има и луѓе што се изгорени секој ден, секој втор ден на доктор до. Особено пензионери. Имам спомнато во некоја епизода таму назад, не знам во што тема беше, ама ги имаме правено муа. Па не дај Боже да треба да одиш на матичен заради тебе или заради некој да земиш нешто. Опо. Па што се дешава во тие ходниците там? Тоа е нешто неверојатно, изборој не го опишва. Кој шалтер, која банка бе, тоа е. Се што мислиш, што не мислиш, таму ќе најдеш. Пријатели што се немате 100 години виде. Некои роднини заборавени ќе најдеш. Знаеш како за лошо зарно тоа? Школски колеги од работа, баби дедовци, мајстор. Е, ако бараш мајстор за било шо во некој ходник кај матичните таму и почекај ќе се појави од некоја страна, сигурно. Оти ги речи. Оти сите си имат мака со нешто. Со кичма, со нозе, колена, раце, се ги боли. Физичка работа, брат, шо да прави? Или па прашај го матичниот, сигурно има некој мајстор таму во пациенти. Ко сме веќе кај мајстори, кај бе мајсторот и се нема јавено. Ах, ке треба да прами за мајсторите некој епизод. Да завршиме муавето со здравството, вие сте на ред. Е, за истите категории што ги има кај шелтерите, ги има и кај докторите в чекално. Само што таму малце потивко се збор. Да не прегледва некој доктор во моментот, ме сваѓаш, да не се слуша. А шо има врска кој има врати? Зградите се од 42, вратите се по 100 години стари, наместо вакви
вакви, зашо да не се слуша. Иначе вртат комплет истите муабе. Имаш луѓе културно шо чекат. Имаш јас само да прашам луѓе и ќе остани 5 сати внатре. Мака си има човекот, тие другите шо чекат немат мака, тој си има мака. А има и луѓе богами VIP. Нема ко на шалтер чекање, бате, иди влегва директ внатре кај доктор да е кабил во маска да ќе му влези внатре. Алој кралици бе, бате, нема тука. Ама пациент има доктор. Нема врска. Наши сме. Влегва и почнува муабе со доктора, не баре, детето му го има крштеван. Кај си бе, доктор? Шо преш, како си дома, шо прат твој тарнице? Ове мака имам нешто. Излези малце на пациентката му клајм инекција, ќе влезиш после. Ама мам па ти докторе, наши сме сите тука, шо има врска? Тоа е. И како шо има различни категории на чекачи, така според категоријата на чекачи и понашањето внатре кој влезат кај доктор. Тој шо си чека нормално на редот, влегва кај доктор, има нормално понашање. Здраво докторе, носо ми е затнат да ви шо е работа, ако треба нешто да земам, ако не да бегам дом. Толку. Освен ако не претерат овие VIP фаците и тие пензионерите со влегвање и со кажвање приказни таму вона, па да влези изнервира. Доктор, ај види, носо ми е затнат нешто, чекам 5 сати онде да завршам работа и да бегам. Пошто повозрасните чекачи мислат дека ние другите мастило пием. Мислат дека се тие даени од Господ тука за да ти речат не беше ти пред мене, ти беше зад мене. Па та другата ти речи не зад мене беше, па тој другиот ти речи не зад мене беше, а ти чекаш 10 сати пред сите ојде. Ама мајка воспитала културно дете. Ајде повозрасни се, нека одат ти. Нека оди едниот, нека оди другиот, два дена остана таму бату. Рачунај дека на шалтер ако не завршиш работа, ваму нема ич да завршиш. И истите повозрасните што се многу жестоки во ходниците, што само измислуваат некој редој нови, ти беше јас бе. Кој влезат кај доктора бе бајчиња бра. Значи влегва такви кревки, фини културни. Абе души бе, не знај. Абе докторе, мака си, се ме боли раце, нозе, кичма, ова, она. Што би рекол оне стариот Хрватска, боли ме рука, боли ме нога. Оти тале дедо ми не го боли. Ха! А има и луѓе што имаат фамилиарни болки, е цела фамилија одат за нешто за болки да земат, оти сите нешто ги боли ѓо невар. Оти така не знаме. Само не се сватиме погрешно, има и луѓе што стварно имаат мака, затоа одат на доктор. Ама ако бидиме реални. Сари што ема да бидиме реални, ко мојме се лажиме така. И јас будал реален и после не чина. Не чинам нормално. Ама дефинитивно најака категорија на пациенти се овие пациентите што го имаат откриено интернетот и сите негови волшебни знаења. Просветлени пациенти ги викам ја. Значи ја осетим некаков симптом и одма на Google, ме боли глата пример. И Google ќе му нареди се живо таму и тој ќе се пронајди во некој од тие. Аха, ова ми е, ова е сигурно. За неој докторо да му кажи шо му е да го испита да види, пошто малце цел живот има учено за професијата. Не, брат, тој оди, тој му кажва на доктор. Е, докторе, ме боли глата овде, а виш фронтално ме боли. Кој е фронтално, море, фронтално едно. Фронтално го болела глата него. Те боли од бистрина, ватули. Има жен во странство напишано на вратата. Ако ми дојте со дијагноза од Google, дојте Google да ве лечи. Ами така де шо бараш на доктор ако си толку паметен или паметен. За тој цел живот го има посветено на таа медицина, да си има дупнато од учење, си има дупнато од луѓе лечење. И се ти шо единствено искуство од медицина ти е C-витамин и парацетамол, ќе одиш и ти ќе му кажиш него. Абе алал да ви. Туку што се чудам јас, ние сме народ што се знаем. Кој може поки од нас да знае, така? И се ке речиш, абе и тие докторите не се сите баш. Точно. Како и во секоја професија на светот, така и во таа. Тоа што ќе се погоди тебе не значи дека ќе ми се погоди мене. А па обратно од нив има луѓе што читат на интернет дека поите се штетни, ова е штетно, она е штетно и ништо не пи. А не пијам јас апчиња, штетни се тие нечи. Инекција, инфузија. Тешко тебе штетно е тоа. Бега она му хемикали во телото, не клавам јас само природно. Пуши три пагети дено, пие нонстоп, јади само глупости. Вежба не дај боже да мрдни со прст нешто. Се што може да прај нездраво прај, ама апчиња не пи оди тие не биле здрави. Ние сме златни деца, море. Чешите. Мислам дека прекорачивме ова епизодата. Доста е за денес да не фати глата па после апој да барате низ дома. Останете в убо расположение, стварајте здрави навики и гледајте вистината на вистинска телевизија. Поздрав и убав ден!